Општина Штип се откажува од купување на луксузни автомобили. Парите на граѓаните ќе се користат исклучиво за проекти од нивен интерес, но не и за обновување на возниот парк. Ова денес го потенцираше штипскиот градоначалник Сашо Николов, образлагајки на што во иднина народни пари нема да се трошат. Пари за луксузирање ние немаме, бидејќи тоа се пари нашите граѓани. Ние до сега си користевме, односно јас користев моје приватно возило кое што го користев за транспорт низ градот и надвор од градот, поготово за надвор од градот. Сега добивме дополнително возило кое што ви кажувам дека е половно возило од страна на самата институција која што ги чува тие возила на страна како одземен имот и такви возила ќе гледаме да ги присвојуваме, бидејќи таквите возила може да дадат бенефит за работата на општината за доброто на нашите граѓани. Ова не значи дека општината нема потреба од дополнителни возила и дека исти нема да се набавуваат. Тоа ќе се прави и во иднина, но не со купување, туку преку донации. Во оваа насока во функција се става возило Audi 6, која општината како донација го доби од Агенцијата за управување со одземен имот. Ова возило е добиено од страна на Агенцијата за управување со одземен имот уште во 2019 година. Меѓутоа, постапката за легализација и присвојување на возилото од страна на општината е процес кој што трае. И во последно новогодишните празници 2021 година успеавме да ја завршиме таа постапка, да го регистрираме возилото. Станува збор за возило Audi A6 2009 година, мислам дека е возилото, кое што ќе биде ставено и е веќе ставено во функција на службите на самата општинска администрација и сега дека што ќе има потреба тоа возило. Предходно, општината доби донација електромобил од компанијата Хамачи, кој е ставен во функција на куриерската служба.